Ова прво издание на Луѓе и места во 2013-та ќе го започнеме од центарот на Скопје, каде што ќе ве запознаеме со еден колекционер и дискофил со завидна колекција на грамофонски плочи и компакт дискови. Неговата колекција е составена само од оригинални изданија, дел ретки, дел со автограми од изведувачите, а еден дел и специјални изданија. Сашо Бомбол, економист по професија, веќе половина веќе ја надградува секојдневно својата колекција, уживајќи во убавиот звук преку ексклузивните, специфични хай-фай уреди и звучници. Пред 4 децении, кога ја започнал оваа негова пасија, Сашо насетувал кои изданија би можеле подоцна да им порасне вредноста, покрај основниот мотив, убавата музика. Имал осет за тоа, вели самиот. Денес, Сашо секој ден го започнува со ритуалот на слушање на некоја од омилените плочи или некоја бутлек издание. Ако повеќето луѓе кои собираат плочи ги нарекуваме дискофили, Сашо за себе вели дека е колекционер дискофил. Постои голема разлика меѓу колекционер и дискофил, а јас се сметам за колекционер и дискофил. Значи, разликата во што е? Има дискофили многу, кои што, да кажеме, собираат многу работи, све и свашто што би се рекло. Јас мислам дека сум колекционер затоа што тежнеам, нормално колку што ми пружаат можностите временски, финансиски и така натаму, да тој го остварам, затоа што спрема мене, ако веќе сте колекционер дискофил, тоа ќе се трудите да колекцијата ја пополнувате со најквалитетни по можност изданија. Дали се тоа стари, дали се нови, меѓутоа во суштина тоа е. Во втората половина на минатиот век, младите скопјани од тоа време фаќаат чекор со младите од светот, набавувајќи ги првите грамофони и првите плочи. После првите изданија на југословенските издавачки куќи, Лондон е дестинацијата од каде се купуваат првите странски изданија. Првото моје запознавање со плочи беше околу 1963-64. Брат ми донесе некои плочи, тогаш имаше графитни плочи, знам ги зема од Југотон Загреб. И некои синглови донесе рок-н-рол, во се сеќавам. Тоа, да кажеме, не ми остаја не знам колкав впечаток. Фактички, почна 1966 година, кога на странски радиостаници, кој што тешко се фаќа, да кажеме, на Радио Монте Карло, можеше да се слушне убава музика, која што донесе револуционерни промени во музиката. И така тоа почнува, значи, полека. После тоа 1967-68 почнав да одам по првото диско што го водеше главниот Мице Диџокеј. На почетокот беа уште двајца други со него. Убо се сеќавам, во работнички дом беше тоа. И 1968 дома набавивме магнетофон. И почнав да снимам од радио. И бев дежурен, да кажеме, за носење на музика на журки, што тоа беше популарно. Така да тоа почна полека, значи, да се гради. Уште тогаш, да кажеме, ги слушав Animals и на радио Джон Мејл,
И релативно почнав покасно јас да купувам плочи. Околу 1970 година еден мој добар другар, морам да го спомнам, Драган Стефановски Гајго, он имаше одлична колекција на психоделија и хард рок. И фактички највише се заразив на тоа. Он престана да порачува, јас почнав 1971. Дел од омилените бендови и нивните изданија од тоа време Сашо се уште ги слуша. За секој вистински колекционер големината на колекцијата не е толку важна, туку она што го содржи таа. Околу 4000 лонгплейки имам, што за мене е ирелевантно. Бројката никош, значи квантитетот никош квалитетот не го надминува, нема приоритет кај мене. Туку обратно. Значи фактички у мене колекцијата ми е и така поделена. Значи во една група се, да кажеме, рок како поширок поим. И тоа не оној што е мејнстрим рок, него овие што се малку, да кажем, потешки за слушање. Значи хард рок, психоделичен рок и прогресивен рок. Да бидам искрен, значи, вие што спомнувате редкоста, ко се купуваа плочи, редкост немаше. Мито требаше да имате некој њух или нешто седмо чуло што се вика, да знаете, односно да се поклапа вашиот вкус со временската дистанца од 30 години, дека таа плоча ќе вреди после нешто. Втората група ми е блуз, со мојата колекција поделена на бел блуз и трн блуз, не ради сегрегација спрема боја на кожа, туку полесно да се снајдам. Затоа што и стиловите на трн блуз и бел блуз се разликуваат, затоа ми се поделени. Потоа доаѓа джез и на крајот доаѓа аудиофилски изданија. Првите ги имам многу давно, што од 72-73-та. Тоа многу тешко се наоѓа. Во што е суштината на тие аудиофилни плочи? Значи, пред се, винилот мора да биде така наречен virgin винил, значи да не е рециклиран. Тоа е правило број 1. Потоа, нормално, највише зависи од техниката на снимање. Дали е тоа директно снимана, што е, што би се рекло, тоа во живо. Значи, без накнани преправки, доправки и така натаму. И третата важна работа е, нормално, максимално посветување на условите за снимање. Тоа значи целокупната опрема, студио кај што се снима, микрофони, дампирање на студиото и така натаму. Винилните плочи беа заседнати со појавата на компакт дисковите како носачи на звук. Сакајќи да ја следи новата музика од неговите омилени правци, Сашо ја започнал и колекцијата со оригинални и ретки компакт изданија. Бутлег изданијата ги има и кај винилите, и кај дискови. Кај нас, дури во светот, има многу луѓе што го потребуваат бутлег, ми тоа точно не знаат што значи. Они го мешаат со пиратерија. Односно, да кажеме, взимање на одреден диск или плоча и нелегално преснимување со сите овај детали што припаѓаат, опаковка, боја и така натаму, Тоа е чиста пиратерија. А counterfeit, што би се рекло на англиски, а бутлег фактички представува нелегално или полулегално објавување на снимки што се одржани на живо, концерти или проби. Значи, тука има две подврсти. Едните на бутлези, едните се грей, другите се блек. Кај грей нешто е платено на музичарите, како тантиема, кај тие блек не е платено ништо. Јас се трудам и секогаш само взимам тие што се најдобро снимени, значи директно од миксета. Не оние што се снимани со помош на микрофон, има ужасни
снимки, јас сум имал некои такви, ама сум ги отожил тие. Значи, тоа е суштината. Тие мисля да кажем распореден во сите сегменти. И хард рок, и блуз, и джез имам доста, над 300 филми. Ако мене ме прашувате, јас многу поише преферирам винил од CD. Да бидам искрен, многу касно почнав да купувам CD-а. И 1989-та почнав. Значи избегнав до последниот момент, меѓу доко почна веќе да се да излегуваат изданија на нови реализации на музика. Крајот на 80-тите веќе на винил ништо не се штампаше. И јас, што се вели, бев приморан, натерен да почнам CD-а да купувам, ако сакам да пратам музика, што се снима нова, нели? И затоа така и почнав. Барајќи го најдобриот звук, поточно најдобриот носач на звук и најдоброто домашно озвучување, Сашо почнал за себе да го создава и неговиот систем од музички елементи, појачала, грамофони, CD плеери, звучници. Добрата музика е најбитна. После тоа зависи на што ќе ја слушаш, вели Сашо. Едно без друго не иде. Значи, музика без добар звук не оди, како што добар звук без музика не оди. Мислам, спрема мене, и тоа е основен параметр на целата работа. Значи, првен музиката. Ако немате добра музика, имате и не знам какво опрема, све е джаби тоа. Околу 1971-1972, веќе набавив грамофон, што е веќе класика, Ленко, тој швајцарски грамофон. Го продав на мој другар, се уште функционира. Значи, 40 нешто години веќе функционира. Потоа бев во Лондон, седе мој другар, каде што 74-та ми се чини. Веќе имав добиено списание на еден ланец, Ласкис се викаше тој, најпознат беше во цела Англија. Во Лондон ги имаше едно десетина продавници. Ја тамо убо памтам, значи купив право појачало Kenwood, што тееше 20 кила добри, интегрирано појачало и Ленташа Кај. И тоа беше чудо Скопје, што се вика пола Скопје доаѓаше да го слуша, да гледа. Компакт дисковите дефинитивно заминуваат во историјата. Винилите грчевито се борат повторно да се вратат како носач на звук, иако тие никогаш и не исчезнале. Сашо ја продолжува својата колекционерска приказна и денес. Последниве 5-6 години се појавила, да кажеме, некои нови имија на кои што уште во еден сегмент на мојот фокус на интересирање, да кажеме, за живова. Затоа што нормално не може да се појави истата музика што била направена и освирена пред 35-40 години. Меѓутоа, да кажеме, има сега добри блуз гитаристи се уват, ги има масовно и тие редно ги пратам. Тоа е еден дел, да кажеме, од моето интересирање што е. Еден мал дел има на музика што е неоткриена, да кажеме, барем за мене и за пошироката јавност. Меѓутоа, со својот квалитет како музика и како снимка, ме прават заинтригиран да ја купам таа музика. Тоа се, значи, два, да кажеме, дело од она што може да ме заинтригираат понатаму. И трето е да пополнам нешто од времето што не сум го пополнил. Нормално по доколку може да се најде на пазарот, затоа што огромен дел на раритетите веќе не може да се најде. А вие ќе не најдете овде за точно 7 дена, кога ќе ве запознаеме со некои други луѓе на некое друго место.